Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. За напредок на фудбалот се многу сегментни битни, многу сегменти, но еден од најбитните сегменти за развој на, на нашиот македонски фудбал, тоа се две работи. Значи, морате да имате добри тренери и морате да имате добри терени. Јас би рекол, кога би кажувам добри терени, не мислам само на терен на фудбалското игралиште, него општо комплексно за цела инфраструктура. За продукција на тренери, горе-доле, последните 15-20 години, мислам на некој начин, добро функционира. Кога се оформи тој едукативен центар, нормално со огромна помош на УЕФА, веќе имаме многу лиценцирани тренери. Значи, ние работиме буквално, да не кажам, по прописи и закони кои што ги пропишува УЕФА. Таму не можете ништо да мрдете буквално. Кај нас, например, овој стадион, кај што викаме ние 30-35 000 гледачи, јас бев во Турција, значи изградени се во последните 5-6 години 10 стадиони кои собираат 33 000, да, вакви, но функционалноста е на највисоко можно ниво, значи акустичен, близок до, да не кажем, до самиот терен. Нашиот стадион што е направен од нефункционален, што го кажувам ја, направен е со атлетски стази кои ние да имаме утре олимписки игри. Со ова не сакам да навредам ова атлетика, но постојат стадионци, малеци стадиони кои што ќе се направат и атлетски стази така натаму. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.